Ајде да продолжиме со серијалот. Талат. Сите служба, комплетно седници, веднаш кај мене. Комплет седници, сите што позади, сите мене. Немате вие, бе. Вие сте на плата и уште си јебавате мене. Бе, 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 бе! Што го ти бараш? Бе, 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 излези! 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 Талат. Море Талат. Гледам, многу си потресен од посетата на Украина. Велиш, си онемел пред геноцидот, а? Одлично, бе, Талат. Само да те питам, исто беше онемет кога од твојата УЧК цртаа со ножеви по грбовите на мавровските работници, а? Онеме и тогаш? Дали онеме кога вработени цивили беа кренати во воздух со сехотелот во Челопек? Дали си онемет што Македонците иселени во војната 2001 никогаш не се вратија во своите домови? Дали онеме кога од Косово присилно се иселуваа Срби и во 80-тите години на минатиот век и во 1999 година, кога завршивте со бомбардирањето на Србија со вашето НАТО? По кои тоа аршини, Талат, едното ти е геноцид, а другото борба за човекови права? И што мајка бараше, бе, во Украина, а? Па требаше во Донбас и Луганск кај Русите да одиш ако си фер и ако си вистински борец за човекови права. Оти тие бараа отцепување од Украина, како што твојот народ на Косово бараше отцепување од Србија. По некоја логика треба да сочувствуваш со народот кој бара отцепување од некоја матична држава, а не со оние кои сакаат тоа отцепување да го спречат со убивање кое во Донбас и Луганск трае од 2014 година, кое со живот ја платија 14.000 Руси, убиени од украинските азовски бригади, полкови. Тоа не е геноцид за тебе? Само Сребреница и Буча ти се геноциди, или она во тоа селото на Косово, Рачак, како се викаше, што потоа излезе дека е фингерај, колку да се започне со бомбардирањето на Србија? Или кога се убиваат Руси, или кога се шкрабаат Македонци со ножеви по грбови и чела, тоа не е злостор, така? Само она што мене ми одговара да го наречам злостор, е, тоа е злостор. Многу американски е тоа, бе, Талат. А? До кога, бе, со селективна меморија вие, борците за човекови права? Не се чаталете многу. Оти знаете како велат Црногорците? Никоме чоче ние горјела дозоре. Еден ден свеќата ќе се угаси. Ветерот во грб ќе почне да дува контра, Талат. Земете еве пример од Бугарите, најсвеж пример имате. Ене ги почнаа да му се чаталат на Путин и што добија? Путин им го секна гасот, а зимата ене кае, ќе дојде за некој месец, нели? Бугари, фраери, како без гас понатаму, бе, а? Ај сега прдете у цевките за да имате гас. Ако сакате, и ние Македонците ќе попрдиме во цевките, нели, како добри соседи и пријатели. Па зошто е оној договор за пријателство, ако не за вакви моменти? Кога Путин ќе ви го секне гасот, да прдиме во гасоводот за вие да имате гас. Многу сте јаки, нели, Бугари? Имате јака улога во ЕУ. Главен полицаец на ЕУ кој дисциплинира непослушни народи што неќе да се пишат Бугари. Море, Бугари, до кога ќе ја правите истата грешка? Секогаш кога летате со паметот дека сте многу јаки, доаѓа лично кармата по вас. Или Путин, што му дојде исто. А пред него па ви дојде Сталин, ако добро се сеќавам. И Путин и Сталин, значи, ви дадоа по една воспитна. А гледам, пак ќе одите на баци рака кај Русите, како што отидовте кај Сталин кога ги паркираше тенковите на ваша граница во 1944 година. Тогаш цвилевте: „Аман, немој, камарад Сталин!“ Е, па сега пак ќе цвилите. Таква ви е кармата, бе, што да ви правам. Кој високо лета, ниско паѓа. И дај сите вие таму, атлантистите, овај, граѓаните, де, треба да сватите една работа, а тоа е многу важна работа за вашата иднина. Не можете со Владе. Ниту еден од вас. Владе пред да почне да тепа се пресметал секој ваш потег. Затоа Владе ви игра симултанка. Вие сите, он сам. Ко Боби Фишер да игра шах со карамфили. Ве растура ко лего коцки, ве убива во поим. И требаше некој да ви покаже кај ви е местото, распрдени едни. Вие ли ќе го контролирате светот со вашите пореметени вредности и левичарски либерални идеологии? Не ќе моќи ове ноќи. А додуша ни следната ноќ нема да може, а ни таа после неа нема да може. А допрва има да ви падне и мрак на очи. Владе! I love you! Je t'aime! Ja тебя люблю! Абе, многу јако ги прцаш! УЧК ја води владата на Република Македонија, УЧК го води Собранието на Република Македонија, УЧК ги води општините во Република Македонија. Значи, команданти кои што војувале во 2001 година, денеска ја водат Република. Теута ја понудија на 10 муштерии. Абе, никој неќе да ја земе и да ја вдоми. Да беше битолчанка, сите ќе ја викаа Теута Бумеранго, зашто сегде ја враќаат. Разбирам дека таков чесен и способен кадар на ДУИ не смее да остане без висока позиција. Па еве, нека проба Талат бе да му ја протне на Зеленски, сега се тие вака, нели? Нека му ја протне за градоначалничка на Одеса. Мислам, барем додека Путин не ја освои. Мислам, Одеса додека не ја освои, а не Теута. Да се разбереме. Или ако не бива таа работа со функција во странство, нека смислат уште едно министерско место у влада. На толку министри уште еден повеќе или помалку, па тоа не е страшно. Баш како и сме да рече не за Теута овде, бе. Ќе биде Артан како што ќе каже и точка. А тој ќе и најде нешто ко за неа, бе. Да направи уште некое милионче за себе и за партијата. Од нашите пари, нормално. Не дај Боже, ако и тоа некако се изјалови. Е, тогаш останува уште да ја пратиме на Евровизија. А ако и од тамо ја вратат, па нека ја вдоми Анима Мунди. Или, чекај, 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 ми текна. Евентуално пробајте на Елон Маск да му ја понудите за на некоја вселенска станица или за планетоначалничка на Марс. Вау, како звучи планетоначалничка на Марс. Е, сега има еден проблем, тамо нема тендери, нема вработени по рамковен, нема ни вода, ни живот, исто како во Тетово, што нема, мислам, нема голема разлика тука Марс и Тетово. Абе, нема ништо! Па Теута малку додуша ќе се досадува, ама па од друга страна функција си е функција. И што е најважно, ние ќе куртулиме. Неубавиот збор, е, туку 5 милиони евра железни врати отвараат. Тоа го научивме деноиве. Како не лажеле во школа, еј. Во каква заблуда сме верувале. Во таа заблуда деновиве не спаси големиот кинески мудрец Орце Камче. Голем мудрец. Мислам, лично го познавам. Штета што е Кинез, што не е наш. А неговата филозофија, која што ја добро ја познавам, вели вака: Ако си доволно голем апаш и ако украдеш доволно многу милијарди, можеш, галиба, и да не одиш во затвор. Ако имаш 5 милиони евра, да си го откупиш гревот кај властите. Читајте го кинескиот филозоф Орце Камче. Нема да зажалите.